Еве, се сеќавам, јас те следев од првиот ден, говореше дека убицата е Љупчо Палевски, дека не му е ова единствено убиство. Дека веројатно не му е. И дека таткото е невин. Да идеме првин од Љупчо Палевски. Јас го знам Љупчо Палевски од многу млад. Знам како влезе во СДСМ, кој го донесе. Знам како Црвенковски го прифати. Знам како го избрка. Знам какви проблеми имаше со владата на ВМРО кога објектот на Ленинова, А, на Ленинова, другиот објект, да. Да, му се рушеше бидејќи украл еден спрат. Знам какви проблеми имаше со Хари Костов, бидејќи не му дал кредит да гради, или Гранит, кој не му давал кредит исто за градење. Видовме на судењето дека тој планирал убиство на директорот на Гранит, па дури и Хари Костов бил засегнат. Значи, тој е човек кој има лични лудачки пориви. Технологијата како е убиена малата Вања не е резултат на лудило. Ова е резултат на систем, на план. Тоа трае со недели, а плановите за убиства траеле, кога што гледаме судењето, со месеци. Тоа не го прави човек кој е само луд. Лудиот афективно реагира. У кафана ќе земе, ќе те упуца или нож ќе ти збрчи. А овој спремал. И толку. Ова е со месеци.